Дали Битола годинава ќе има организирана новогодишна прослава или повторно тие средства ќе бидат наменети за други цели? На седницата на Советот на општина Битола, советниците од опозицијската ВМРО ДПМН доставија предлог предвидените средства да се пренаменат за набавка на еколошки билборди кои би се поставиле во градот, а со цел намалување на аерозагадувањето кое е значително во овие месеци. Тие се комбинација на специфични култури на молови со васкуларни растенија кои ги отстрануваат PM частичките, азотните оксиди и озонот од амбиенталниот воздух, че овие растенија ја привлекуваат и фаќаат ситната прашина од PM10 и PM2,5 частичките и ја претвараат во фитомаса која користат како исхрана. Она што е најпозитивно е што се лесни за одржување, потребен е сервис само од неколку часа на годишно ниво, заменуваат 275 дрва и го намалуваат штетното влијание на 471 автомобил. Пазарната вредност, според информациите кои што можевме да ги добиеме, 25.000 евра, а праксата изминатите години за средства кои што се одвојуваја за прослава на нова година на плоштад беше околу 50.000 евра. Председателот на Советот Валентин Груевски посочи дека првпат се соочуваат со бројка од 50.000 евра и вели дека средствата предвидени за новогодишната прослава се далеку помали. Оваа година прославата за нова година ќе биде многу поскромна и многу поевтина и нема да се потрошат толку пари. Не можеме парите кои ќе потрошиме ќе бидат многу помали отколку цената која кошта еден билборд. Никако не можеме да пренамениме 50.000 евра, бидејќи такви пари не се предвидени и нема да ги потрошиме. Од тие причини, ваквиот заклучок како Совет не можевме никако да го донесеме. Битола веќе 22 дена сорете најзагаден град во државата. Синоќа мерната станица Битола 1 измерила 486 микрограми PM10 честички на метар кубен, а мерната станица Битола 2 највисоки 285 микрограми PM10 честички. На претходната седница опозицијата достави предлог и за итно имплементирање на мерки од локалниот еколошки акционен план за борба со аерозагадувањето, но предлогот исто така беше одбиен.